Луѓето чии истории од вестите на А1 се користени во политичките спотови на СДСМ ќе поднесат кривични пријави против телевизијата и партијата. Една од нив е Верка Гудева. Таа и нејзините три малолетни деца секојдневно биле изложени на потсмев и презир од граѓаните. Замоли нејзината ситуација да не се употребува во политички цели, но и се закани дека ќе се самоубие поради големиот притисок со кој секојдневно живее. Тие луѓе, сите истите што не дават, ги замолувам гласно и јавно да дојдат да ни помогнат, а не да бидеме партиска цел. Јас мислам дека на таквите луѓе треба да се спомогне, а не да ги дават партиски реклами. Жално е стварно, јас сакав помош, узалуд, не добијав помош, него злоупотреба. Ако продолжат сликите, кажувам пред цела Македонија дека јас ќе се самоубијам. За мене е тоа многу грозна слика и кои се тие политичари што мене ме претставуваат како бедник? За злоупотреба на видеа од вестите на А1 реагираше и Љупчо Трајковски од село Ангелци за снимката во која е прикажан неговиот син врзан со ланци. Со тие снимки јас, они дето го, тогаш го снимаа и го сместиме. Само на нив препорачувам тие снимки да прекратат, да не се дават. Да не се дават, било што било. Не сакам повеќе, значи, повеќе да дават и да се гледам на телевизија. Вчера реакции за користење на деца во спотови на политички партии пристигнаа и од првата детска амбасада Меѓаши.